Голем благослов, магична моја фамилија. Ова ќе биде една порака која што ќе некому ќе му го стопли срцето денеска кога ќе ја послуша, а за некој ќе важи дека ќе биде порака од мотивационен карактер, за некој друг пак ќе важи дека ќе биде само како чиста порака која што треба да земе некои смерници од денешната енергија на пораки за денот. Ова ќе биде една убава порака која што ќе ве оплеменити и ќе ви го стопли срцето пред овој убав викенд, а токму ќе се однесува на денешниот ден, кој што ќе биде во раст за некого и ќе му го стопли срцето некому. Ајде да видиме тарот картите што сакаат да ни порачат во оваа порака. Денешната порака ќе биде од енергија на храброст, храбри промени во вашиот сегментен живот. Дали било во промена во некој ваш успех или пак во вашата кариера, за некој ќе важи промена во нешто што и сте се потрудиле да го направите изминатиот период, енергија која што зема и од некого до некое срце за неговата храброст, која што во изминатиот период резонирала со енергија на промени, позитивни промени во однос, каде што ќе биде конечна енергија да некој вам ви се заблагодари што сте биле присутни за него во неговиот сегментен живот или пак во некој настан кој што и ве бодрел и ве мотивирал да му дадете енергија или пак да му помогнете во некоја негова позитивна промена која што настанала токму сега во овој период. Оваа персона која што се променила, која што храбро превземала акции сама со себе или пак променила некоја енергија или ситуација во некој зададен момент, токму оваа персона денеска ќе ви подари еден огромен подарок кој што ќе биде патување, дали било на физичко или пак на духовно, енергетско ниво. Земете вам како ви резонира во оваа порака и оваа персона ви порачува: „Ти благодарам тебе што беше тука за мене во зададен момент да се трансформирам, да ги направам храбро и донесам одлуките кои што резултираат со промени, позитивни промени на ваша заслуга, енергија која што превзема емотивност, храброст, пожртвованост, енергија која што сте се дале и сте помогнале некому во градење на некој друг живот или пак во зададен момент дали било на работно, материјално или пак љубовно енергетско ниво или пак животно ниво, оваа персона токму денеска ќе ви се заблагодари со тоа што ќе ви подари еден убав подарок кој што ќе води во едно патување, а тоа патување ќе се однесува на енергија која што ќе биде во временска одредница и ќе вклучува моменти и сегменти во исполнување и позитивни промени за некого. А за некој од вас тоа ќе значи дека физичкиот подарок ќе биде токму наменет за вас како една енергија на благодарност од оваа персона која што ќе ви подари едно огромно патување, кое што нејзиниот живот се променил во сегмент на ваша заслуга, на ваша позитивна заслуга и храброст да излезете во пресрет на оваа персона. За некој од вас ќе значи дека токму некој го добива подарокот на сопствениот живот, енергија која што вели: „Јас го променив својот живот затоа што бев храбар, ги променив сите нешта со позитивна мисла. Тоа беше и моето патување, духовно патување, кое што сега универзумот ми го врачува подарокот и ми се заблагодарува што јас бев доследен да останам во енергија позитивна промена во ова самостално енергетско ниво и енергетско патување.“ За некој пак други од вас важи дека вие некому сте му го промениле животот и сега таа персона храбро ќе се охрабри и ќе ви го стопли срцето со тоа што ќе ви подари подарок каков што и не сте се надевале, а тоа е едно огромно благодарам за тоа што сте се нашле во нејзиниот сегмент живот, да и помогнете и да и го светлите патот во позитивна промена, која што вклучува и патување, а тоа е на духовно ниво. Денешната порака за сите вас кои што ќе дојдете да послушате е од огромно значење и универзумот ви порачува да секоја ваша храброст влезе во енергија на позитивна промена, каде што самата енергија ќе ве доведе до благодарност, а универзумот ќе ви испорача еден огромен подарок, а тоа е патување во еден смер каде што ќе нема ниту повреди, ниту негативности. Само позитивни промени, каде што ќе биде во енергија да се осеќате самостално и волшебно. Ви посакувам убав и магичен остаток на овој волшебен ден. Се гледаме во наредно видео. Поздрав!